окупирањето на Македонија од страна на Германците, бугарската војска, тоест делот од петтата бугарска армија, односно 15-тата дивизија, на чело со полковникот Иван Маринов, дошла во Битола. На 22 април 1942 година формирање на првиот партизански одред Пелистер. Поради големата априлска провала, за да се избегнат поголеми последици, местното раководство издвоило план за исфрлување на илегалците во Битола и Битолско партизански одред. Збирно место било Лапчанска корија. Каналот бил МК-КПＪ Битола, Девејани, село Лапци и Лапчанска корија. На 22 април 1942 година, токаменот на Лапчанската корија, Стеван Стив Наумов, го формирал одредот од 21 зборец. По низ активности во 1943 година и разгорување на битките на секаде низ Македонија, 1944 година е година на конечно победување. Согласно одлуките на СНО од 2 август 1944 година, започнало конституирањето на македонската држава. На 20 октомври 1944 година одлуки за ослободување на Битола. Главниот штаб на НОВИПО во Македонија на 20.5. 1944 година донесол важно решение, имено конечно ослободување на Пелагониското подрачје, а воедно и градот Битола. За таа цел бил активиран 15-тиот корпус. Ваквото решение резултира и било во согласност со решението на Врховниот штаб на НОВИПО, односно последната наредба од 3.11.1944 година,